Во последните 5 години, граѓаните платиле вкупно 73 милиони евра за пасоши, лични карти и возачки дозволи. Во исто време, трошокот на МВР за нивна изработка изнесувал 29 милиони евра, односно 44 милиони евра помалку. Документите ги изработува фирма која победила на тендер пред 21 година. МВР не открива кога и под кои услови е продолжуван првичниот договор се до денес. Договорите се класифицирани како доверливи. Не се објавуваат ниту податоците за бројот на изработени документи, што дополнително ја ограничува јавната контрола врз оваа набавка. Ова се само дел од наодите од најновото истражување на Центарот за граѓански комуникации јавен надзор над јавните набавки. Истражувањето анализира 3 конкретни тендерски постапки, кои отвораат прашање за транспарентноста, законитоста и одговорното трошење на јавните пари. По првиот случај што се однесува на набавката на лични документи, вториот е за тендерот на Министерството за надворешни работи за закуп на авиони за евакуација на граѓаните од Блискиот Исток во март годинава. 4 лета од Дубај и Ријад во вредност од околу 1 милион евра биле платени однапред. Според истражувањето, авансното плаќање било извршено спротивно на законот. Според документацијата, приемот на понудата, преговорите, подпишувањето на договорот, издавањето на фактурата и нејзината исплата се случиле во период од само неколку часа. Третиот случај се однесува на изградбата на затворениот училишен базен во општина Чаир, вреден 890.000 евра. Иако договорот бил пријавен како целосно реализиран, теренските проверки, спроведени 6 месеци подоцна, покажале дека објектот се уште не бил целосно завршен. Во надзорните извештаи биле евидентирани недостатоци, а за финалното тестирање недостасувале основни приклучоци за вода и електрична енергија. На хартија готов, во реалноста нецелосно завршен. Овие 3 случаи покажуваат колку е важен јавниот надзор врз јавните набавки. Јавниот надзор започнува од нас, граѓаните. Целото истражување е објавено на нашата веб страница ccc.org.mk. Ако и вие сте забележале неправилности во јавните тендери, пријавете ги кај надлежните институции или на нашата електронска адреса centar@ccc.org.mk. Ова истражување е спроведено со финансиска поддршка од Амбасадата на Кралството Холандија во Скопје.